Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија, најпрво сакам да им честитам на новата министерка, професорката Рената Десковска, на новата позиција, министер за образование и наука. Прво сакам да им честитам и да им посакувам здравје и многу успеси во едниот од најголемите ресори и најважните во нашата држава. Сигурно дека јас ќе стојам на расположение за секоја работа, за секоја консултација, за да имаме континуитет на овој голем ресор, како што е образованието. Министерка. Благодарам. Јас најпрво сакам да се заблагодарам на мојот претходник. Се надевам дека и понатаму ќе стои на располагање за сѐ што треба во врска со ресорот за понатамошна соработка. Свесна сум дека пред мене и пред Министерството стојат големи предизвици, предизвици кои што треба да значат подобрување на квалитетот во образованието во Република Македонија, враќање на дигнитетот на наставниците, професорите, сите оние кои што се вклучени во наставно-образовниот процес, создавање образование кое што ќе значи мотивација за децата, мотивација за професорите, мотивација за постигнување поголеми знаења. Образованието е темелната дејност во секое општество, бидејќи иднината на секоја држава, иднината на секое општество зависи од вложувањето во образованието. Свесна сум дека ова е еден од најтешките ресори, ресори со кои што граѓаните имаат секојдневен допир. Ќе вложам максимални напори да го подобриме квалитетот на образованието во Република Македонија. На вас, новинарите, ви стојам на располагање секогаш кога ќе имате потреба од информации. Кабинетот, јас сме тука. Сметам дека Министерството за образование треба да биде транспарентно, отворено, како за новинарите, така и за граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам.